Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Како што гледате по насловот, денес купив нов телефон и сега ќе му правиме анбоксинг или ќе го отвараме. Еве, значи, како што гледате, ова е новиот iPhone 6, iPhone 14. Да, значи, јас имав и уште го имам 11, како што гледате, ова е 11-ката. И работи се како што треба нормално, ама почнува малце да ми кочи, така да реков зошто да не го сменам. Иначе си зедов и маска, еве. Понатаму ќе ја сменам, сега е за сега. Ајде, може да го отвориме. Прво киниме овие вака. Па, и ова најдолу. Е, малце АСМР. И сега го отвараме телефонот. Три, два, еден. Вау! Еве како што гледате. Најс! Планирав бел да земам, ама немаше. Па добро, слични се, само iPhone 11-ката е малце поголем. Не знам дали се да приметува. Може да го изваиме, ајде. Леле, страв ми е да го... Ајде. Леле. Ало, специјалке си купив iPhone. Океј, да го ставиме тука телефонот. Да видиме што има. Еве, доаѓа со вакво. Има вакво за SIM картичка. Има како се користи на сите јазици. Добро, на повеќе јазици има. И само еден Apple стикер има. Да, топ. Овие нема да ми требаат сега. И има само едно кабелче во кутијата и толку. Како што знаете, новите iPhone нема полмач, така да, тоа е. Ајде, малце АСМР сега. Три, два, еден. Вау, свети, брат, свети, же ми се свети. Страв ми е да го пипкам, ама. Еве, гледајте. Ова е 14-ката, значи ова е 11-ка. Yes, вау. Ова е многу поубав. Ало, океј, може да го пуштиме и да видиме дали ќе се пушти, нормално ќе се пушти, нов е. Три, два, еден. Yes, Apple логото, како што гледате. Еве hello, како што гледате. Hello, бам. И тука имаш да одбериш на кој јазик да ти е телефонот. Значи, сега ќе го направиме како што треба. Леле, шо убав е дисплејот, леле. Ајде, English, North Macedonia. Телефонов е fire. Што сега да ми падне. Абе, абе, ако ми излезе новиот што го купив тука, да си идам, брат, само што немам батерија нова, така да треба да го клам да се полни. Иначе не знам дали заприметивте, горе ова ночот што е, помал е од 11-ката. 11-ката е толку, 14-ката е толку. Че вака, дојдете со мене. Да гледате вие што гледам, значи finish on new, океј, значи треба се continue, iMessage е continue, абе се треба да се префрли од овој телефон на овој. Ќе ви се јавам кога ќе заврши. Еве, за 40 минути пишува овде, така да се гледаме за кратко. Ајде видиме, три, два, еден. Абе, извини, еј, исто. Исти се наместени. Гле, колку тешно, леле. Чекај, камерата ме интересира. Океј, најс, леле, во живо како е камерава. Вау, еве се. А, ова има и cinematic mode. Позадината ми ја заматува. Многу јако. Има slow-mo и другите работи се исто како на постарите iPhone, да. Камерата е супер. Ајде првата слика да направиме овде. Бе, шо е ова, бе, шо е ова? Абе, гангстер, извини. Океј, дечки, значи, како што гледате, ќе се средам, ќе си наместам картички, тие работи се. Како што гледате, си купив нов телефон. Многу јако, же ми се многу јак. И тоа беше тоа за ова видео, дечки. Ако ви се допадна ова видео, оставете лајк, ако не, дислајк, сабскрајбете се на мојот канал и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!